Наместо да ги гони оние кои прават криминал, Министерството за внатрешни работи денес одлучи да ги гони оние кои откриваат криминал. Утринава во 9 часот, како што бев повикан вчера, отидов на службен разговор во полициската станица на СВР Скопје во одделот за компјутерски криминал. Поради објавениот текст од 5.11. од 5.6. годинава, во кој објавивме ексклузивна аудио снимка на која се слушаат илегални активности на генералниот секретар на владата Драги Рашковски. Не гледам која е причината да бидам повикан како новинар, како уредник на економски лидер, на полициски разговор за објавен текст, особено затоа што во самиот текст е присутен огромен јавен интерес како што е трошење на државни пари. Полициските службеници ме прашуваа за две работи. Прво, дали стојам јад за текстот, што е илузорно да се зборува затоа што јас сум подпишан на самиот текст. И второ, ме прашуваа кој е свиркачот кој ми го доставил аудиото. Значи, главната цел не е да се открие криминалот, туку да се открие оној кој на медиумите им го дал криминалот. Но ова одговорив дека никогаш нема да го открие мојот извор, како што никогаш нема да откријам било кој извор за било што од она што работам. Токму затоа ја користам оваа прилика да ги повикам сите оние кои имаат било каква аудио, видео, снимка или документ за било каков криминал на власта, на опозицијата, на премиерот, на семејството на премиерот, на било кој, истите тие снимки да ми ги достават. И јас немам никаков проблем да го повторам делото и повторно, ако е потребно, да бидам повикан од полицијата. Се надевам дека нема да одговарам и дека нема да се најде обвинител кој ќе го процесуира овој случај, затоа што сегде во светот се објавуваат вакви материјали. Впрочем, владата во Австрија падна поради нешто слично.